До јуни кон Радовиш ќе се вози по нов современ пат, најави денес од Штип министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Сакам да најавам дека остануваме на ставот дека оваа пролет првата делница Штип Радовиш ќе биде пуштена во употреба. Во моментот се прават последните извештаи на надзорните органи пред пуштањето на првата делница Штип Радовиш, со која што сакам да кажам дека ќе се избегнат најлошите црни точки на овој пат кои што беа на постоечкиот, на стариот пат. Приближно во исто време се очекува во функција да биде ставен и патот кон Пробиштип. На пролет очекуваме многу скоро да биде пуштен во употреба и патот Штип Крупиште, пат кој што за прв пат темелно е реконструиран од неговата изградба. Тоа значи дека целосно добиваме нова слика, нов сјај на целиот источен регион. Така што еве, оваа пролет заедно ќе означиме старт на и отворање и пуштање во употреба на два нови патни правци во источниот регион. Изградбата на експресниот пат Штип Радовиш со должина од 40,41 километар и вредност од преку 42 милиони евра се реализира во две фази. Првата на потегот од Штип до Бучим е веќе завршена, а се работи на втората фаза од Три Чешми до Радовиш. Регионалниот пат Крупиште Пробиштип е долг 18 километри и е во вредност од 22 милиони евра.